Димитрија Чубовски бил македонски револуционер, политичар, дипломат, публицист, историчар, картограф и еден од најистакнатите заштитници на македонската национална мисла, самобитност и посебност. Роден е на 8 ноември 1878 година во велешкото село Папрадиште, каде и го започнал своето образование. Продолжил да се образува во Крушево, каде се преселило неговото семејство, а подоцна и во Софија, каде заминал на печалба. Во Софија го посетувал училиштето што било организирано од страна на младата македонска книжевна дружина, позната како Лозари, во која членувале дел од најголемите имиња на македонската револуционерна борба, како што се Гоце Делчев, Даме Груев, Ѓорче Петров, Петар Поп Арсов и многу други. Во вакво друштво, Димитрија Чубовски навлегол длабоко во македонското ослободително движење, со што си го зацртал својот иден животен пат. Своето образование го продолжил во Белград, каде членувал во ученичкото друштво Вардар, а бил и еден од иницијаторите на новоформираниот македонски клуб, кој во 1902 година почнал да го издава така наречениот Балкански гласник. Овој гласник е од големо значење, затоа што во него за првпат се објавува национална програма за посебност на македонската нација, македонскиот литературен јазик и автокефалната црква во една автономија на Македонија. Набрзо гласникот бил забранет, но неговите основачи, меѓу кои и Чуповски, веднаш потоа го основале Македонско научно-литературното другарство во Санкт Петерсбург, кое што се смета за предвесник на денешната Македонска академија на науките и уметностите. Ова другарство развило широка мрежа од активности, пред се за запознавање на руската и пошироката европска јавност со вистинските состојби во кои се наоѓале Македонија и македонците во тоа време. Зад неговото име стојат бројни статии, прилози и меморандуми кои Чуповски и неговите соработници ги испраќале до разни европски дипломати, се со цел одбрана на правото на самоопределување на македонците и нивната татковина. Димитрија Чуповски е познат и по тоа што во 1912-1913 година го отпочнал печатењето на македонското списание Македонски глас, кое претставува единствен историски архив за борбата на македонците за зачувување на територијалната целост и за извојување на националната слобода во периодот на Балканските војни. Чуповски во 1913 година ја изработил и објавил и првата карта на Македонија во боја и на македонски јазик, која била испечатена во првиот број на списанието Македонски глас. Неговиот живот згаснува на 29 октомври 1940 година, далеку од својата татковина, во Санкт Петерсбург, каде бил положен во ковчег, прекриен со знамето на македонската колонија, изработено во 1914 година и со следниот епитаф испишан на неговиот гробен крст: Борец за правото и слободата на македонскиот народ. После 60 години од неговата смрт, во 1990 година, неговите посмртни останки со државни свечености биле пренесени во Скопје. Димитрија Чуповски ќе остане да се памети како човекот кој најголемиот дел од својот живот и својата дејност и ги посветил на својата татковина Македонија и на македонскиот народ. Човекот кој со своето неуморно дејствување настојуваше македонското национално прашање да го направи актуелно, особено пред меѓународните фактори, и да бара негово праведно решавање преку обединување на Македонија и нејзино конституирање во национална држава на македонскиот народ. 8 ноември, денот на раѓањето на Димитрија Чуповски.